Изложбениот салон на Националната установа Центар за култура од Крива Паланка досега вгостил голем број уметници и нивните дела. Меѓутоа, речиси сигурно никој не памети толку разновидна понуда од уметнички правци, како што тоа беше случај во петочната вечер, на 5 октомври. Датумот беше резервиран за 3 наши сограѓанки, оригинални и несекојдневни секоја на свој начин. Во рамките на културната понуда со која му излегуваме во пресред на денот на ослободувањето на градот 8 октомври, тие добија можност во одбележувањето да се вклучат со својот избор на уметничко изразување. Рековме 3 дами, Оливера и Анастасија Станковски и Весна Ќурчиќ-Величковска. Меѓутоа техники и правци двојно повеќе. Секоја чест на креативноста и уметничкиот афинитет и сензибилитет на сите 3 наши сограѓанки, бидејќи видовме изворедни слики во масло, цртежи со молив како и експериментална фотографија. Па сепак она што кривопаланечката публика имаше ексклузивитет за прв пат да го види, беше насликаниот порцелан, како и несекојдневните изработки од суви природни материјали. Но да тргнеме од почеток. А тој, почетокот, беше посветен на цел еден поинаков уметнички израз – поезија. Една од уметниците, Оливера Станковска, на отворањето прочита дел од својата необјавена збирка, одгатнувајќи го насловот на самата изложба, од сонот до реалноста. За некого ваквиот избор во денешното секојдневие е несватлив, но за друг единствен. Навраќање на нешто оставено во минатото, кога сонот го заменила реалноста. Преку сејки на непријатната животна процедура низ која порано или подоцна секој минува, кога сериозните искушенија и предизвици ќе ги заменат безгрижните игри и мечтања. Станковска преку личен пример покажува дека никогаш не е доцна да му се вратите и да го досонувате својот сон. Токму таа беше виновна што кривопаланчани првпат имаа можност да видат креации со кои за волја на вистината за да се дружите треба да минувате граници. Насликаниот порцелан беше вистински погодок и освежување на културно-уметничката понуда, какво што на Центарот за култура одамна му е потребно. Таа не пропушти да се заблагодари за подадената рака од Националната установа. Првен една голема благодарност до Центарот на култура во Крива Паланка, што ни овозможи да го реализираме овој настан и да прикажеме што всушност ние работиме. Дали во слободно време или ќе биде понатаму основна дејност, тоа ќе видиме. Изложбата мислам дека е добра, дека има посетеност. Гледам дека се задоволни од тоа што е изложено. Уметноста живее во мене од детските дејнови, во младоста, меѓутоа сето останува зад мене, како доаѓа реалноста, кога трчаме, во секој случај да го стигнеме времето, кое што понекогаш знае да не гази, да биде премногу брзо. Меѓутоа, како поминуваат годините и како имам контакти моментално на интернет со круг на пријатели на кои стварно навистина сум им благодарна, што ме поттикна да се вратам во светот на уметноста и да реализирам некои своји сонови од детството и од младоста. Веќе 2 години сум посветена, но последнава година сум поактивно, за да може да дојде до реализирање на овој настан. Ова не е обично сликање, малку е несекојдневно. Значи сликање на порцелан, човек може да предпостави дека можеби и малку скапо, бидејќи ова не е платно, боите веројатно не се исти, бара потоа некаков термички третман и обработка. Еве кажете ни нешто повеќе за техниката, на кој начин се работи. Па вака, точно дека боите се многу тешко се наоѓаат. Во Скопје ги има, не знам во другите градови, меѓутоа во Крива Паланка не може да се најдат. Не секогаш го наоѓам токму тоа што сакам. Не знам од која причина, И техниката е сликање со бои на самиот порцулан, на бел порцулан, кој потоа се пече во релна на 170 степени, негде околу 90 минути, за да може да ја задржи бојата, да не се вади при миење. Сега не би препорачала миење во машина за садови, за да не дојде до бледење на бојата, меѓутоа може да се одржува во домаќинството. Колку ова ви одзема време, а колку ви е на некој начин опуштање покрај секојдневните други обврски? Зошто всушност го работите ова, каде најчесто ја наоѓате инспирација? Па вака, напротив, не ми одзима време, ми причинува задоволство и сето ова го работам кога завршува, да кажам, работниот ден. Кога се прибирам од работа, дома ме чекат домашните обврски, ги завршувам и веќе негдека
Кога веќе сум уморна, јас земам да сликам за да може да се одморам и да потонам нели во работата. Сите парчиња овдека се нели уникати по едно парче кои што се изложени на оваа изложба. Меѓутоа се надевам дека понатаму нели ќе напредувам во тој дел. Това беше моето следно прашање. Сигурно не помислувате да престанете, посебно не по ваков одзив на вашата прва изложба. Па да, задоволна сум нели од изложбата. Задоволна сум од изјавите на луѓето кои го видоа овде. И затоа би сакала да продолжам да работам. Со оглед на тоа дека на почетокот не почести со поезија, разбирливо се интересиравме дали Оливера наскоро би можеле да ја видиме и во друго светло и поинаков амбиент, промовирајќи книга. Ова беше само уводниот дел од мојата прва стихозбирка со која што конкурирав во Битола, во дата Песнопој, има објавено конкурс. Па сега ќе видиме нели кој ќе биде резултатот од конкурсот, но не е само стихозбирката, имам и други ракописи кои што не се склопени во едно дело и се надевам дека понатаму нели ќе ги доработувам и така ќе ги издавам. Само за крај да споменеме дека креативната приказна во вашето семејство не завршува тука, туку го продолжува вашата ќерка, ќе имаме прилика да ги видиме и незините дела. Дали може би имавте влијание врз тоа таа да го почне и како сте задоволни од сето она што го продуцира? Па вака, мене посебно задоволство ми е токму тој момент, што мојата ќерка се наоѓа во уметноста и сака на некој начин да продолжи. Еве овдека имаме нели нејзино дело, веќе прво дело и на порцуланот, меѓутоа она повеќе работи со фотоапарат, сака да долови некои посебни ефекти, нели, необично сликање, меѓутоа некои посебни ефекти, а сега за сега е само аматерско. Меѓутоа се надевам дека ќе продолжи во тој дел да работи. Значи, доколку не се посомневавте поради презимињата, ние веќе ви откривме. Втората дама, воедно најмладата, која што во петокот се представи пред своите сограѓани, беше ќерката на Оливера, Анастасија. Како што кажа незината мајка, 16-годишната средношколка покажува афинитет кон повеќе уметнички правци, но највеќе ужива со фотоапаратот врака. И таа беше презадоволна што незиното каче од изложбениот простор наиде на добар прием. Ова е моето каче, значи се изложени мои фотографии, јас што сум ги правила, значи аматерски фотографии со фотоапарат. Јас сум презадоволна од посетата. Јас со ова се занимавам веќе 2 години. Може да се каже дека е моje хоби. И секако дека мајка ми имаше влијание, затоа бев инспирирана од нејзината работа, значи од нејзината уметност што таа го прави. И сакав и јас да сум дел од таа уметност и еве за почеток почнав со некои аматерски фотографии, па се надевам дека и во иднина ќе продолжам со нешто поголемо. На неколку пати спомена дека се аматерски, меѓутоа изгледаат прилично добро. Кажи ни какви коментари ти слушна оваа вечер и дали тоа ти е мотив да продолжиш? Па за коментарите прекрасни, ме прашуваат нели каде се сликани, од кога се сликани. Значи има фотографии од кога бев во Србија, таму инспирирана сум од секаква мала ситница може да најдам инспирација и сето тоа да го фотографирам и да излезе една прекрасна фотографија. Мајка ти не спомена, и ти додаде дека го продолжуваш и нејзиниот занет, си се обидела и во тој дел. Дали мислиш посериозно и посеопфатно да се зафатиш со тоа или само беше обид? Па јас сега повеќе сум љубител на абстракција, нешто абстрактно, сакам да сликам. Па се надевам дека ќе продолжам и на платно и можеби да пробам со порцелан, бидејќи имам некои изработки мои. Па ќе видиме. Неблагодарно беше да се одреди редоследот по кој ќе ги представуваме дамите кои во петокот ни приредија уживање за повеќе сетила. Меѓутоа со оглед на досегашното искуство со изложување, за разлика од своите колешки, но и поради пријателскиот и средечен настап при запознавањето, не веруваме дека Весна Ќурчиќ-Величковска ќе се налути што ја оставивме за крај. Со своите слики се има представувано пред публика и претходно. Доказ за квалитетот се и неретките продадени дела, меѓутоа и таа официјално дебитираше пред сограѓаните.
Презадоволна сум и возбудена во секој случај, зашто ова прва самостојна изложба. Инаку и порано имав изложби, али не на овој начин и не волку официјални со волку гости, драги, познати, сите пријатели, роднини. Рековме со граѓанка, но не од секогаш. Само оние кои што ја познаваат знаат. Тешко се забележува и поради одличниот изговор, меѓутоа Весна по потекло не е од Македонија. Да, не сум од Македонија, од соседна Република Србија сум, поточно од Алексинац. Тука сум дојдена 92-93 година на факултет и после неколку години, како и секое женско, имам најдено особа која ми има донесена овде во Крива Паланка. Значи среќни сте овде во Крива Паланка, што продолжувате да живеете? Дефинитивно среќна, имам запознаено прекрасни луѓе кои ме имат прифатено како своја, така да сум задоволна. Сега ќе ни кажете нешто повеќе за овој дел зашто сме тука, за уметноста, од кога датираат вашите почетоци, со што почнавте, еве кажавте дека сте учеле факултет, меѓутоа не уметност, бидејќи сте аматер. Да, немам уметноста студирано, имам туризам, инаку ова најверојатно од мали нозе, со тоа што последни 10 години малце повеќе се занимавам со тоа што сепак тоа ми е некој вид отпустен вентил, некој вид полнење на батерии за после тоа да се прекрасно чувствувам. Посебно кога ќе ги видим делата како сега стојат, сум одушевена стварно. Че одговоривте сами пред да ве прашам која е причината за што сликате, а каде најчесто, и ако може да се види од нив, каде најчесто ја наоѓате мотивација? Мислим у се, буквално во све. И во природата, манастирот исто ми е доста голема инспирација, абстракција, мада тоа од поново време до сега не беше, сега и таа фаза е најверојатно наступена. А наоѓам инспирација и во природа, во природни материјали, како што се тие тука, од камен, дрво, жица, кукуруз, тоа е царевица ваша тука. Буквално од све. Шишиња пластични можат прекрасни идеи, ремек дела да се направат, така да све може да се искористи за една слика или за едно уметничко дело. Оно што сега го гледаме, дали може да ни кажете колку време сте работеле на тоа, за колку време е настанато и дали всушност ова е само за вас, дали може би продавате, дали може да се живее од тоа, дали е само како, што да кажем, некое хоби? Мене лично ми се пресве као хоби. Значи да се живее од нив, бар јас лично не, нормално имам друга работа, секакви техники, секакви луѓе имат разни техники што барат разни слики, разни мотиви, така да најчесто и они се инспирација што дае ти идеја, онда си ја правиш како што и тие сакат. Во секој случај. Не мора да прашам, ова планираш да продолжиш да го работиш? Да, дефинитивно планирам да продолжам, пошто ми е како потреба веќе и самата миризба на боите и самата атмосфера од едно бело платно кое е буквално чисто и ништо нема на него, да се створи нешто, сепак е изазов и предизвик и мене лично убаво. Инаку 10 години, значи има овде некои слики кои се и преку 10 години стари, кои се мени драги, кои сигурно од дом нема да ги отуѓиме, кои се посветени дали на деца, дали чисто така, едноставно се зближиш со нив како дел од себе, онда ти е многу тешко да ga тргнеш од дом, па колку и да некој сака да ја земе, може само нешто приближно да си добија, не и таа сигурно. Во ваквите прилики не пропуштаме повторно и повторно да ја каниме публиката со своето присуство да ги избогати културно-уметничките манифестации, воедно внесувајќи промена во своето неретко монотоно секојдневие. Овој пат ќе ги свртиме нештата. Упатуваме повик до сите, посебно неафирмираните уметници и ентузијасти да истапат. Центарот за култура и нашата телевизија ви стојат на располагање. Од контактите кои по сила на професионална обврска ги остваруваме, запознавме многу уметници, но и други лица со различни професии кои во слободно време уметнички се изразуваат и творат. Сепак, неминовно голем е бројот на оние кои досега не биле во окото на јавноста или пред објективот на нашата камера. Поради одредени околности не студирале уметност иако имале талент. Многу од нив ретко добиваат можност да се афирмират, а имаат да понудат нешто несекојдневно и оригинално. Исто како триото дами со кои ве запознавме оваа вечер. Епа, токму вам ви е редот.